Господин Богоев, што треба да се случи за ВМРО, ДПМН и СДСМ да воспостават нормален политички диалог, а не да водат политика на пропаганда и прибирање на политички поени? Прво се нуди Зоран Ставревски. Зоран Ставревски сам наредуваше на 24 декември 2012 година се бркаат пратеници од собрание со обезбедување. Сметам дека е крајно неодговорно да двете најголеми политички партии во Македонија немаат нормална комуникација и диалог. Од кого очекувате да биде извршен притисок од врз властите во Бугарија? Од најмоќните држави на Европската унија, затоа што притисок не се изјави во јавност, секако и тоа е притисок. Доколку одредени структури, велам одредени структури во ВМРО-ДПМН, продолжат на некој начин да бидат скриени вазали. Охридска архиепископија апсолутно е нешто што е вистинскиот автентичен приказ не само на црковната историја, туку и на историјата на Македонија. Тежината на ова прашање дури може да мериме со тежината на независноста од 1991 година, со решавањето на нашиот конечен статус во Обединетите нации пред Спанскиот договор. Тоа е практично заокружување дефинитивно на нашата држава во сите параметри. Гледате Трилинг, добро вечер. Српската православна црква од Скопје го праќа аберот до Вселенската патриаршија. МПЦ Охридска архиепископија да го добие Томосот од Вартоломеј и да го почне автокефалниот пат со останатите православни цркви. Се покажува дека преспанскиот договор и одлуката на МПЦ за присвојување на додавката Охридска архиепископија го отвори патот за автокефалност. Најчестиот збор, по што уследи по одлуката на Саборот на СПЦ, е изненадување. Сега речиси сите се обидува да си ја присвојат заслугата за големиот успех и победата на прифаќањето на автокефалноста на МПЦ. Во ова издание на Трилинг, мој соговорник е Никица Корубин. Најпрво добре дојдовте, вие сте магистар по историја на уметност и археологија. Една ваша оценка ми остави впечаток денове, напишана на вашиот Facebook профил. Но прашањето ми е директно. Има ли простор за триумфализам или може би треба да бидеме и натаму предпазливи се до конечното решение? Јас би рекла дека има простор за задоволство, а за триумфализам никако, и тоа за задоволство после одлуката на Вселенската патриаршија од 9 мај, кој всушност и го отвори целиот процес. И ниту една одлука сметам дека на соборот на Српската православна црква, ниту она за враќање во автономен статус од 1959 година, ниту ова за признавање, како што вели, прифаќање, доделување и благословување, тие термини не се случајно избрани од страна на Српската православна црква, на автокефалноста, е иницирано од главниот покровител, Вселенската патриаршија, единствената надлежна да дава и да доделува автокефалност во православниот свет. Триумфализмот кај нас што се разви, да кажам, од една страна е можеби очекуван и оправдан, бидејќи тоа е на крајот на криштата една радосна вест дека Српската православна црква која директно го оспоруваше, ја оспоруваше автокефалноста на Македонската православна црква уште од 67 година, на крајот го прифати автокефалниот статус, што значи дека на некој начин и самата таа призна дека таа не е надлежна за да доделува автокефалност, меѓутоа сепак автокефалноста треба да биде признаена и од незината страна. Треба да имаме предвид дека ова е нашата позиција и нашата страна, ние си ги прецепираме нашите придобивки. Меѓутоа Српската православна црква, српската јавност, политика, култура, академската нивна јавност има сосема друга позиција во однос на Македонската православна црква. Триумфализам не треба да има затоа што ние на некој начин треба да се радуваме, меѓутоа треба на еден достоинствен начин да ја примиме оваа вест, што за мене е од исклучително големо значење. Значи, Македонската православна црква, без разлика дали е некој религиозен или нерелигиозен, е еден од столбовите не само на државноста, туку на оно што многу често во јавниот дискурс употребува, тоа е идентитетот. И практично на еден интересен начин, токму преку Македонската православна црква, односно преку црковното прашање и Охридската архиепископија, би рекла, се враќаме во минатото подалеку од колку што некој би посакал. Овој спор, вие ќе напишете, овој спор кој суштински не е само црковен, туку многу повеќе од историски, политички, територијален, културолошки, има сериозен историјат, со јасно зацртани позиции на српскиот дискурс, кој најлесно се негуваше во рамките на СПЦ. Овој исход треба многу пошироко да се наблюдува, дека има многу поголем меѓународен можеби контекст. Така е, се разбира.
Ја се прашувам дали оваа одлука ќе беше доколку беше донесена од страна на Вселенскиот патриарх, на пример пред една година, кога немавме кризата, оваа голема светска криза со војната во Украина, ќе произведеше ист одговор и со иста брзина од Српската православна црква. Мислам дека ова не е одлука автономна, иако претпоставувам дека има голема улога и односно имаат голема улога и великодостојниците во Српската православна црква, меѓутоа мислам дека е политичка одлука. Во голема мерка и е политичка одлука, бидејќи спорот во суштина е политички спор. Преку црковното прашање практично имам некое чувство дека Србија го држеше на некој начин под свое регионот кој таја изворно го смета за дел од српскиот свет. На крајот на криштата и јурисдикцијата на која СПЦ, односно јурисдикцијата на СПЦ над македонската територија, над македонските епархии, таа ја влече од кралството на Србите, Хрватите и Словенците, кралството Југославија и 100-годишнината на овој собор на Српската православна црква практично беше прослава на тоносот што Вселенската патриаршија и го дава на тоа кралство во 1922 година и епархиите во делот на Македонија, тогашна територија под Србија, која е практично освоена, така вели тоносот. Како резултат на освоените територии, ние бараме јурисдикција над територијата. По првиот акт на Вартоломеј, се чини дека душегрижниците во Македонија на некој начин може би се посипаа со ладна вода. Од една страна смета дека може и тука да се насети некакво предаство во делот на изнаоѓањето на компромисно решение меѓу двете цркви. Душегрижниците, што ги велите вие, се оние кои нормално се занимаваа повторно со формата, а не со суштината. И првиот удар беше да, Вселенскиот патриарх ја призна црквата, ама никаде го нема името Македонска или го нема терминот Македонија. Го има само Охридска архиепископија, ама Охридската архиепископија е суштината. Во историјата на Источното православие никогаш немаме ние национални цркви, зборам изворно, во периодот на настанувањето на христијанството и на црковната институционалност во првите векови на христијанството. Имаме сосема друг историски контекст и затоа е многу битно што се повикува Вселенскиот патриарх на Охридската архиепископија, бидејќи тоа е изворот, титуларот на Охридската архиепископија, староста на Охридската архиепископија, почетокот на црковниот живот на она што е денеска територија на Северна на Македонија, е многу побитно отколку именувањето на крајот на криштата и денешните национални цркви, затоа велам ова е црковно и политичко прашање, затоа што денешните национални цркви практично сите влечат некакво си потекло, меѓутоа тие се цркви настанати во главно во 19-тиот, 20-тиот, 18-тиот век, со формирањето на современите држави, тие си ги возобновуваат. Значи тоа е политичкиот дел, си ги возобновуваат, ама сега како национални цркви, ама никаде не е етничка одредница. Значи тоа е црква на Србија, православна црква, православна црква на Бугарија, православна црква на Грција. Последователно на тоа би требало да биде или православна црква на Северна Македонија или Охридска архиепископија. Охридска архиепископија апсолутно е нешто што е вистинскиот автентичен приказ не само на црковната историја, туку и на историјата на Македонија. Господин Курубин, делот српските познавачи на црковните прилики оценува дека официјален Белград во ниту еден момент, особено во овој актуелен миг, немал интерес или нема интерес да се постигне договор меѓу СПЦ и Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Ако е тоа така како што тие оценуваат, што стои зад ваквата одлука на поглаварот на Српската православна црква? Прво, може би треба да му дадеме кредити на самиот поглавар и на неговиот ангажман. Меѓутоа, јас чисто се сомневам дека тој ваква одлука ќе донесе сам и внимавајте дека одлуката е донесена едногласно во рамките на соберот на Српската православна црква, а ние знаеме и од други прашања, не само во однос на Македонија, туку во однос и на други, условно кажано, простори кои српскиот свет ги смета за автентично свој, тоа е Црна Гора, Босна, Косово. Го знаеме ставот и на некои нивни архиереи, меѓутоа го знаеме ставот и на нивната, на делодневната, конзервативна, би ја рекла, научна и политичка јавност. Мислам дека некако се поклопи времето за нас,
се преклопија некои нешта, каде што и Србија веќе е принудена да се одлучи. Кој пат ќе го завземе таа да е формално кандидат член и таа е веќе одмината во преговорите за членството во Европската унија, меѓутоа знаеме дека Србија е единствената земја во регионот која се уште се нема јасно определено и се уште нема воведено санкции, например, во најновите, односно се нема усогласено со Европската унија, а велат од Европската унија, ако сте вие земја кандидат членка, вие ги превземате и нашите правила и нашите стандарди. Неспорно е дека Македонската православна црква, Охридска архиепископија и лично поглаварот господин Стефан долго време и трпеливо ја градеа позицијата и преговараа на некој начин, дали јавно, дали и тајно, со Српската православна црква. Дали по ваквиот исход може да насетувате сатисфакција пред се генерално кај граѓаните, македонските граѓани, па и кај верниците? Се разбира, апсолутно. Тежината на ова прашање дури може да мериме со тежината на независноста од 1991 година, со решавањето на нашиот конечен статус во Обединетите нации пред Панскиот договор. Тоа е практично заокружување дефинитивно на нашата држава во сите параметри. Треба да му се оддаде признание на архиепископот Стефан, бидејќи некако кај нас повеќе се оддаваше признание на, еве да кажеме, на председателот на Србија или на други надворешни фактори за ова прашање. Меѓутоа, јавното негово произнесување во двата наврата, и на литургијата во Белград и на литургијата во Скопје, беа на едно високо, би рекла, и дипломатско, и политичко, и канонско црковно ниво, во кој тој апсолутно, за разлика од разногласието кој го имаше од други митрополити кајна, што некако претендира кон наводната мајка црква СПЦ, што не е во канонски, што не е канонски исправно, архиепископот Стефан, мислам дека имаше прилично достоинствен однос и дека на вистински начин го изнесе барем за јавноста овој процес, и треба да му се оддаде признание, и треба да им се оддаде признание на сите оние кои учествувале во решавањето на овој спор, кои јавноста, претпоставувам, никогаш нема да ги дознае и не треба на крајот на криштата да ги дознае со ваков исход. Доните минути сте до разговор со Андреја Богдановски, докторант на Универзитетот Бакингем во Велика Британија, кој ги истражува потешно автокефалиите во црквите во југоисточна Европа и на Балканот. На почеток, господинот Богдановски го прашувам, кои беа главните мотиви СПЦ да ја донесе одлуката, да ја признае автокефалноста на МПС? Дали тие беа засновани на канонски и црковни одлуки? Гледаме дека оно што е различно во овој период е зголемениот притисок од страна на Вселенскиот патриарх за разрешување на македонското црковно прашање и притисок од негова страна кон црковен Белград за рестартирање и овозможување на овој процес да продолжи. И гледам дека Српската православна црква и новиот патриарх Порфири на овој начин и добива политички капитал во рамки на поместните, во сранатите поместни цркви, бидејќи на некој начин морален канонски поведник со тоа што овозможува македонската православна црква по канонски правила да се здобие со автокефалност, и истовремено ги поддржува и ставовите на Руската православна црква во делот на незината пак борба околу украинската автокефалност, така да од таа страна Руската православна црква добива и се разбира и добива Вселенскиот патриарх, кој што може да се препише на негова страна дека после 55 години го разрешил расколот во Македонија, го вратил верниот македонски народ во евхаристиско заедништво со останатите поместни цркви. Позицијата на Вселенскиот патриарх е доста јасна и кристално чиста. Таа не е позиција споделена прв пат овој месец. Уште во септември 2018 година тој кажа дека нема да ја признае Македонската православна црква, се дека го користи терминот македонска. И тоа се потврди од комуникето дадено на 9 мај и ова интервју кое што го имаше пред некој ден на Грчката национална телевизија.
Ова е прашање кое што првенствено треба Македонската православна црква да го одговори, бидејќи она што ни е јасно достапно е тоа дека според Македонската православна црква тоа не е прашање кое што е прашање за кое би предизвикал проблем и они се согласни да го носат името во Охридска архиепископија од страна на односите со Вселенскиот патриарх и се разбира во евентуалниот томос за автокефалност. Не е ова изненадувачки, например, во украинската автокефалија од пред неколку години називот на украинската црква таму е православна црква во Украина, меѓутоа доколку зборувате со луѓето во Украина или во Киев, тие не се чувствуваат помалку украинци или таа црква не се чувствуваат помалку украинска, заради називот кој што е официјално даден во томосот за автокефалија. Така да мислам дека древното еклесиолошко име Охридска архиепископија е придобивка за Македонската православна црква, бидејќи станува збор за голема црква која што се простирала низ цел Балкански полуостров 7 века и како таква беше и пречка за сопнување, бидејќи Бугарската православна црква се смета за наследничка на Охридската архиепископија и Српската православна црква, така да на тој начин гледам дека ова е еден вид на придобивка. За црквата името и преговорите со Бугарија и востените разговори. Гостини во Трилинг се Стефан Богоев и Александар Николовски, подпредседатели на СДСМ и на ВМРО ДПМН, политичари од младата генерација, но и со искуство и како дел и од власта, и од опозицијата. Пред да ги видите одвоените интервјуа со нив, еве ги нивните ставови на неколку идентични прашања. Господин Богоев, што треба да се случи за ВМРО, ДПМН и СДСМ да воспостават нормален политички диалог, а не да водат политика на пропаганда и прибирање на политички поени? Најпрво мислам дека за да постои нормален политички диалог, треба да имаме, условно кажано, нормални политичари од двете страни. Што се случува во моментов? Мене за една работа ми е навистина драго, за друга ми е навистина жал. Од една страна, во мандати на СДСМ и во минатите и сега, се остварени навистина големи успеси за државата. Едното е кандидатски статус за ЕУ, другото е влез во НАТО, помирување конечно помеѓу македонци и албанци тука во државата и еве финално, нели, во тој мандат, иако тоа е црковна работа, автокефалност на црквата и затоа ми е навистина драго и сум навистина горд. Од друга страна, со ВМРО ДПМН често се поврзуваат негативни работи, на пример се сеќавате 24 декември Тепањето во собрание 12-та година, потоа 27 април 2017 година и сега повторно некоја блокада. Сведоци сме во целиот свет развиен и демократски, па и не толку развиени земји, кризата моментална економска, која што дојде од енергетска и безбедностна криза, сега економска криза, нели, настана пред се од воениот конфликт помеѓу Русија и Украина. Последиците ги чувствуваат сите. Меѓутоа, во последиците сме рамноправни со сите држави на светот, а во соработката не сме. Зошто? Затоа што сите развиени земји соработуваат власт и опозиција, нели, народски се вели во криза и куче и маче ќе се спојат, кога е ладно, нели, и куче и маче заедно седнуваат, но кај нас сепак опозицијата се реши да блокира. Мене ми е навистина жал што се одлучија на таков чекор и не можам да ја видам логиката на тој чекор. Практично и ние кога бевме опозиција, некогаш знаевме да направиме одредени, не знам, не на институции, туку блокирања на раскрсници и слично, и верувате, тоа никогаш не наидува на позитивен импакт на државата, ниту пак позитивно го перцепираат граѓаните. Па еве за почеток да се само ја прифати нашата иницијатива за лидерска средба. Сметам дека е крајно неодговорно да двете најголеми политички партии во Македонија немаат нормална комуникација и диалог. Тоа не значи дека за се треба да се согласуваме, напротив, за бројни прашања ние имаме различни ставови, што е добро и што е демократски, но има толку значени прашања во државата за кои што мора да се разговара и мене ми е жал што за прв пат, откако јас знам за ВМРО ДПМН, а сведочам во еден подолг временски период, за прв пат нема ни формална, ни неформална комуникација на највисоко ниво помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Секогаш предходно се наоѓале форми на комуникација, дури и во најтешки политички кризи и во најголема поляризација
за да се седне и да се поразговара, тоа не значи дека за све имало и договор, но за прв пат нема основна комуникација помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, што сметам дека е лошо пред се за државата. Кога, како и зашто треба да разговараат Ковачевски и Мицковски? Исклучиво за предвремени парламентарни избори на што ВМРО ДПМН инсистира или? После 100 дена побаравме да се одржи лидерска средба на која што ќе се поразговара за определување на датум за предвремени парламентарни избори, како и формирање на 4 тимови во 4 клучни области според нас, во кои што Македонија има проблеми во моментов, а тоа се финансиите, тоа се европските интеграции и односот со Бугарија, како посебен кластер, понатака здравството и образованието. Секако тука се да само може да рече сакаме и земјоделието, например. Разговараме, но ние проценивме дека во овој момент тоа се 4 области каде што Македонија има најмногу проблеми и дури понудивме наши тимови кои што би биле спремни да помогнат. Дел од имињата ги соопштивме и во јавност. Се работи за исклучително профилирани политички личности, но исто така и за експерти во своите области кои што се спремни, односно сме спремни, затоа што и јас спаѓам во тие, да помогнеме во овие 4 клучни области, пробоно да државата оди напред, затоа што не сме државата да губи време. Но самото тоа што месец и пол тврдоглаво Ковачевски одбива да воопшто седнеме и разговараме, е лошо за Македонија, затоа што се губи времето неповратно. Првичното барање на Мицковски на ВМРО ДПМН е одржување на предвремени парламентарни избори. Кога на прва наидоа на негативна реакција кај дел од стручната јавност, особено и од бизнисфелата, мали и средни предпријатија кои што најмногу трпат кога има изборен период, бидејќи економијата едно 4 до 5 месеци застанува, откако наидоа на таква критика, направи една по-софт, по-мека варијанта, да кажем, и додадоа еден дел покрај барање за предвремени избори, нудиме и луѓе да помогнат во 4 области за справување со кризата. И во ред, ајде еве на кратко тоа да го разработиме. Прво се нуди Зоран Ставревски. Зоран Ставревски сам наредуваше на 24 декември 2012 година се бркаат пратеници од собрание со обезбедување. Знаеме што се и се изнаслушавме за Зоран Ставревски во бомбите и не дека Зоран Ставревски сега е жално е ако е тој најдобриот економист што го имаат. Но не се, да не навлегуваме во персоналните решенија што ги нудат. Мицковски вика: нудам луѓе да помогнат во 4 области на владата, но во исто време број еден приоритет ми е барањето за предвремени избори. Тие две работи, една со друга, заедно не одат. Зошто? Еве и да се прифатат луѓето што ги нуди Мицковски за помош, еве и заедно со владата да се искрират најдобрите можни решенија за справување со кризата, како ќе се имплементираат тие решенија ако има предвремени избори? Па знаете и вие, знае и јавноста, дека кога има предвремени избори, 2 до 3 месеци е распуштено собранието. Ако работните групи помеѓу власт и опозиција утврдат сериозни пакети на мерки за справување со кризата, каде ќе се изгласаат тие мерки? Во распуштено собрание? Или во совет на некоја општина ќе гласаме? Во собранието се гласаат. Знаете дека важат одредби од изборниот законник. Има одредени серија на активности кои што државата и органите на државна управа не смеат да ги превземаат како активности на распишени избори. Практично 3 до 4 месеци, ако не и повеќе, на некој начин владата ограничено функционира, следствено на тоа економијата и животот нормален на луѓето ограничено функционира кога имаме избори. Господин Николовски, како ВМРО ДПМН би реагирал доколку добиете решавачки, одлучувачки документ од официјална Софија за надминување на проблемот, билатералниот проблем со Бугарија? Па, што битно, би било компромисот? Многу е битно што ќе има во документот. Тука ситуацијата е двослојна. Прво е односот помеѓу Македонија и Бугарија, но второ, за мене многу побитно е што нема сериозен притисок врз Бугарија да се реши проблемот. Во однос на односот помеѓу Македонија и Бугарија, Македонија е во една крајно неравноправна положба, затоа што разговорите се сведуваат на, вака да ги поедноставиме, или прифатите дека сте бугари и изборувате диалект на бугарскиот јазик, или не можете да напредувате во европските интеграции. И тука гледам дека нема доволен притисок врз Бугарија, затоа што притисок... Кога велите нема доволен притисок од Бугарија, од кого очекувате да биде извршен притисок врз властите во Бугарија? Од најмоќните држави на Европската Унија, затоа што притисок не се изјави во јавност, секако и тоа е притисок, но во услови кога на другата страна е Бугарија, а не Данска, например,
Мислам дека треба да се употребат други форми на притисок, кои што се познати во дипломатијата и кои што знаат да решаваат проблеми, кои што, за жал, не ги гледаме. Најпрво, во делот на преговорите со Бугарија, веќе има декларација во Собранијето, која што изгласавме и ние и ВМРО-ДПМН заедно. Таа декларација ја обврзува владата, институциите на владата, кои што се дел од преговарачкиот процес, во кои рамки можат да се движат. Согласно таа декларација и позициите кои ги има владата, идентитетот на народот, како и јазикот македонски, не се воопшто никаков предмет на разговарање, тоа нема да се отстапи по ниједна цена и не верувам дека било кој друг политичар во иднина, не дај Боже, доколку не се реши сега ова прашање, би отстапил од тие црвени линии, така да тука имаме една прилично јасна и чиста ситуација. Јас се надевам дека кога евентуално би имало некаков предлог од официјална Софија, дали ќе биде тоа под посредство на Брисел или на некои на други страни, кога би имало, очекувам ВМРО-ДПМН конечно повторно, како што ја усвоивме декларацијата, која, внимавајте, беше иницијатива на ВМРО-ДПМН. И ние како владеачка партија поддржавме. Барате декларација за македонските позиции визави бугарските во преговорите. Нема проблем. Еве ќе седнеме заедно. Ние чекорот го направивме. Логично и ВМРО-ДПМН, ако е навистина конструктивна опозиција која мисли добро на државата, кога еден ден би имало некаков предлог на маса, повторно да излезе и конструктивно да дебатира, ако има забелешки, да ги каже забелешките. Но тоа да не се оди веднаш во политиканство и обвинување на предавници, патриоти, поделби и слично. На крајот на криштата, што и да се договори, тоа пак ќе помине низ јавност и пак ќе оди во собранието. Меѓутоа, еве, како што честитаа за автокефалноста, како што сите заеднички се обединивме и го прославивме тој чекор и тој историски момент за Македонија, што навистина е темелот на државата и е навистина нешто што е историска одлука после 60 години донесена, очекувам дека на истиот начин заеднички ќе се седне и кој ќе има одредени предлози во делот на спорот со Бугарија, заеднички да ги надминеме. Од друга страна, доколку одредени структури, велам одредени структури во ВМРО-ДПМН, продолжат на некој начин да бидат скриени вазали на интересите на некои земји од истокот, тогаш мислам дека навистина ќе биде тешко да се добие поддршката од ВМРО-ДПМН. Се надевам дека кај нив ќе преовлада разумот и дека Македонија ќе си го откочи патот кон евроинтегративниот процес и дека курсот се уште ни е натака, нели, кон Брисел, кон Европа. Тогаш, врз основа на што ги темелите критиките дека власта се обидува повторно да направи компромис на штета на државните интереси? Врз основа на овој втор дел, како и добиваме информациите. Е, сега, тука ние бевме многу јасни дека доколку Бугарија бара промена на Уставот со цел бугарите да влезат во Уставот, ние бараме да се донесе правно обврзувачки документ во Бугарија. Тоа може да е резолуција на Бугарското народно собрание, например, може и друга форма понудат бугарите, во која што јасно ќе се напише дека ова е последното барање од страна на Бугарија и дека нема во следниот период да доаѓаат следни барања кои што повторно можат да ги закочат европските интеграции на Македонија и кои што повторно можат да го направат македонскиот народ заложник на овој процес. Почитани на четвените Трилинг, мој соговорник е подпредседателот на СДСМ Стефан Богоев. Господине Богоев, повеќе месеци лицитирате и преземате како гарнитура мерки за антикризни мерки за ублажување на последиците од ова глобална светска криза, прво здравствена, енергетска, сега и како резултат на руската агресија врз Украина. Но оно што остави деновиве впечаток е на некој начин она помалку шокантна најава на премиерот Ковачевски дека следува најтешкиот период. Дали ова значи дека власта и СДСМ бара алиби за помалку погрешните политики кои може би одат и на штета на националните, па и интересите на граѓаните? Изјавата на премиерот Ковачевски дека доаѓа една од најтешките зими после Втората светска војна се поклопува со изјавата на генералниот секретар на Обединетите нации Гутереш. Логично е да се очекува еден навистина тежок период за целиот свет, погоден е енергетскиот сектор
сериозно. Господин Богоев, го чувствувате ли, го слушате ли ехото на обичниот граѓани дека во државата е речиси се поскапено, дека овој ценовен шок станува неодржлив, дека делот мерките кои државата, односно владата ги презема се задоцнети, дека може би сте требале предвреме некои од мерките да ги преземете многу порано, дека ова сега веќе задоцна чекор? Ајде, сега еве неколку аспекти на ова што кажавте. Најпрво се превземаа многу мерки во делот на ублажување на енергетската криза и се спречи уште поголем раст на цените на енергенсите. Со тоа некаде помеѓу 1500 и 2000 денари месечно се заштедуваат во буџетот на едно домакинство, кое што дополнително, доколку не беше владината интервенција, околу 2000 денари повеќе ќе требаше да плаќа. Гледате дека во кризно време се зголеми и минималната плата. Огромен број на наши сограѓани се приматели на минимална плата. Гледате дека се зголемија историски пензиите, се зголемија за 15% сега по преговорите со СОНК платите во образованието и науката. А вчера имаше одлука за зголемување на платите и во правосудниот систем. Практично, паралелно со растот на цените, која што е увезена инфлација и увезен проблем од странство, паралелно се инвестира и се покачуваат плати, се покачуваат пензии и се субвенционираат одредени чекори. Фино, убаво звучи, сега... но и натаму има кај, и синдикатот реагира дека тоа тие надоместоци или тие покачувања се минимални, дека нема да допринесе за ублажување на проблемите. Видете, видете вака, прашавте и дали се задоцнети мерките или не се. Да ве подсетам дека на крајот на минатата година имавме избори, така? Локални редовни избори. Повторно доаѓаме до поентата дека за време на распишани избори 4 месеци малтене ништо не функционира во државата. И сега, ако тогаш не беа тогаш локалните избори, кои што мораа да бидат, нели, за тоа што беа редовни, ќе имавме период, може би, од некои од мерките и порано да се донесат. Но не се, тие биле редовни избори, морале по устав и по закон тогаш да се одржат. Но овие избори кои што сега ги бара опозицијата, ако ги има, било кои други мерки на кои што гледате сите дека во континуитет се работи, и да не се лажеме, јас секогаш искрено зборувам. Да не се лажеме, преку ног подобро нема да биде. Поентата е да работиме да биде подобро секојдневно. А ако влеземе во изборен процес, ние 4 месеци нема да работиме ништо на таа тема, може проблемите да си растат, да се размножуваат, а ние да не можеме да превземеме како држава ништо. Гледате дека доаѓаат и нови мерки. Гледате дека повторно ќе има ваучери за социјално загрозени семејства кои што ќе можат да одат на одмор или да купат прехранбени продукти и ова лето. Така да помошта на владата и на државата кон граѓанството во оваква економска криза не застанува и нема да застане. Впрочем, изјавата на Ковачевски премиерот дека не чека една од најтешките зими и најтешките години не е за некого да уплаши. Тоа е најава дека како држава повеќе ќе се насочиме кон директно помагање на економијата и директно помагање на граѓаните. Парите ќе се насочат таму и гледате дека со ребалансот 100 милиони евра ќе се скратат од непродуктивни трошоци и ќе одат само во помош на граѓаните и во помош на економијата. Што значи стратешкото партнерство со Соединените Американски држави? Дали своевидна алтернатива за очигледно се подалечниот ден кога ќе ги започнеме конечно преговорите со ЕУ? Алтернатива за членство полноправно во Европската Унија се уште во светот нема. За нас како држава таа е единствената опција и таа е стратешко определба веќе 30 години на државата. Практично стратешкото партнерство со САД, иницијативата Отворен Балкан, се само бенефити плюс за државата, преку кои што со работки, да речеме во стратешкото партнерство со САД, во повеќе области, да речеме образование, во култура, во наука, ќе можеме ние како држава да соработуваме на одредени теми и полиња со институциите во Соединетите Американски држави. Од друга страна, иницијативата Отворен Балкан исто така помага при транзит, транспорт на стоки, услуги, бизниси, пазарот на труд да може да биде единствен во овие земји кои што се дел од Отворен Балкан, но ништо од тоа не е замена. Зошто, бидејќи знаеме и ние дека процесот на преговори, кога и да почне, тој ќе трае со години. Поглавијата кои што ги отварате во преговорите за членство во Европска Унија траат со години. Поентата е во тие години, преку стратешкото партнерство со САД и со иницијативата Отворен Балкан, сепак државата со државите од регионот да одат напред, исполнувајќи ги обврските кои што ќе произлегуваат од процесот на преговори со Европската Унија. Јас се надевам дека ќе добиеме шанса многу брзо
се надевам, не кажувам ништо, не тврдам ништо, искрено се надевам дека после се што исполни Македонија, дека ќе добиеме шанса да почнеме преговори. Дали коалицијата со ДУИ се базира на клиентелистички дил меѓу Ковачевски и Ахмети и меѓусебно заштитништво на одредени коруптивни зафати? Не, не би рекол воопшто. Ние со ДУИ имаме принципијална коалиција која пред се заснова на стратешките определби. Генерално и ДУИ и ние во делот на надворешната политика, но и во делот на домашната внатрешна политика имаме прилично согласени ставови и тоа прилично добро функционира. Од друга страна, бидејќи спомнувате корупција и власт и слично, верувам дека може би јас сум од помладата генерација, генерално сте и вие од помладата генерација, меѓутоа верувам дека не се сеќаваме на некоја влада во минатото, во чиишто мандат биле изведени пред лицето на правдата толку многу нејзини функционери. Практично, мислам дека за селективност во гонење на криминал и корупција, кога зборуваме за овие влади на СДСМ, мислам дека нема простор за тоа да се зборува, бидејќи на вистина се покажаа чекори кои што во време на режимот беа мисловна именка дека некој толку високо позициониран во власта може да се соочи со лицето на правдата. Се сеќавате, требаше да поминеме еден период болен и мачен на објавување на бомби, па создавање на СЈО, па кривични пријави, отворање на предмети од специјалното јавно обвинителство, за да се дојде после години и години до некаква правда. Сега гледате дека додека е СДСМ на власт, се уште тој што се огрешил, а е член на партијата и на владата, без разлика на која позиција се наоѓа, сепак ќе биде изведен пред лицето на правдата, така да не верувам дека нема зошто некој да помислува дека се базира соработката со ДУИ врз база на било каква корупција. Ќе се согласите ли дека се разводни целиот процес околу битката против корупцијата и владењето на правото, односно сите оние кои се огрешиле да одговараат пред законот? Дојдовте на власт врз основа на објавените преслушувани разговори, дел од тие случаи застарува, дел речи си и да немаат завршница. Имаме процеси каде дел од обвинетите си ја купуваат на некој начин слободата. Ајде вака едно реторичко прашање. Во која друга земја, парем во Европа, се во затвор на издржување казна или се на суд пред правосилност на казна затворска, двајца поранешни министри за внатрешни работи, двајца поранешни шефови на тајните служби и серија на министри и бизнисмени од претходната власт. Ние често пати зборуваме за правда, зборуваме за ветувањето «Нема правда, нема мир» паролата, криминалците во затвори слично, забораваме да ја погледнеме реалната ситуација. Гордана Јанкуловска, Митко Чавков, поранешни министри за внатрешни работи, на издржување затворска казна се. Владимир Атанасовски, или како беше, не мога погрешам името, поранешен шеф на ДБК, после Сашо Мјалков, на издржување во затворска казна. Сашо Мјалков има не знам колку пресуди кои што чекаат правосилност. Орце Камчев има веќе правосилни пресуди, така е. Имаме серија на пресуди во делот кај поранешни министри како Милеана Киевски. Поранешни министри кои што како Спиро Ристовски кои што биле дел од организација на 27 април, можна и слични работи. Значи сега знаете како, овие се многу крупни работи. Но ние некако сите како да очекуваме, не знам, ако некој очекува да се ставаат луѓе на бесилка, нели во 2022 година во срцето на Европа, таква работа нема. Секој си има фер процес, судски процес во кој што докажува дали е виновен или невин. Меѓутоа, нема држава во Европа, еве јас не познавам, може би грешам, ќе ме коригирате вие или некој од гледачите сега кои што ќе следат ќе ме коригираат, не познавам држава со толку поранешни високи државни и бизнис функционери кои што се пред затвор или во затвор. Дали ќе се тука да не зборуваме за селективна правда? Тука да не зборуваме дека не се исполнети очекувањата. Да, криво ми е и на мене, верувам и на вас и на граѓаните, што Никола Груевски се уште бега од лицето на правдата. Тоа ми е на вистина жал.
Меѓутоа, и затоа никој од владеачката гарнитура не понесе одговорност како екс-премиерот Груевски побегна, меѓутоа тој веќе завршена приказна на крајот. Дали ќе продолжи правилото, непишаното правило, секој оној што ги губи локалните избори, ќе ги изгуби парламентарните избори? На ваков, никаков перформанс на градоначалниците на ВМРО ДПМН, јас сум убеден дека на наредни редовни избори во 2024 година СДСМ сигурно ќе победи. И затоа Мицковски се плаши од редовни избори во 24-та и сака вонредни, додека се уште градоначалниците од неговите редови го живеат така наречениот меден месец. Во првите 5-6 месеци граѓаните ве оставаат како градоначалник да видите кај сте, што сте. Ви ги толерираат пропустите, неисполнети ветувања, вие велите има време до крај на мандатот. Но за две години од сега, кога се редовните избори, веќе ќе имате повеќе од половина мандат на градоначалниците на ВМРО ДПМНЕ поминат. Тогаш ќе се види неспособноста и тогаш, за жал, граѓаните ќе се покајат за кого дале гласот на минативи избори. И затоа Мицковски инсистира да има избори сега, него интересира економија, него интересира криза, единствен интерес. Рековте дека не постои клиентелистички договор меѓу ДУИ и СДСМ, меѓутоа владеачката гарнитура го толерира однесувањето на спикерот на собранието Тала Џафери, кој помалку наликува на некој начин на оној период кога се случи и упадот во собранието 2017. Се надам дека до такво нешто нема да биде. Но зошто го толерирате ваквиот начин на водење на седниците на спикерот на собранието? Вака, прво би скоментирал генерално политички. Прво гледаме и вчера вече што се случуваше, односно изминативе денови што се случува во собранието. Практично пратеничката група на ВМРО ДПМН повторно сака да исценира некаков конфликт и настан во собранието. Тоа верувам дека нема да им успее. Од друга страна, изборот на председател на собранието комплетно го врши собранието. Јас сум бил пратеник. 4 години сум бил пратеник. И нешто што ми било најпроблематично како пратеник е кога интензивно пробувала владата и политичките партии да влијае на работењето и одлучувањето на пратениците. Од таа страна и од тоа гледиште и аспект, принципиелно сметам дека собранието има механизми и има процедури. Сите работи кои што смета дека се битни да ги дискутира и да постапува по нив, ги има како механизам во свој раци и очекувам да ги искористат пратениците. Не чувствувате потреба за одговорност кај спикерот? Тоа треба да го дефинираат пратениците. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам за поканата. Поштовани, тоа беше Стефан Богоев, подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Поштовани гледачи, следите интервју со подпредседателот на ВМРО ДПМНЕ Александар Николовски. Господине Николовски, последните сондажи покажува дека ВМРО ДПМНЕ има подршка меѓу граѓаните во однос на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Се чини дека како да ве зафаќа еуфорија. Сигурни сте толку во победата, кога и да се одржат тие избори? Дали биле предвремени и редовни? Без разлика што дел од граѓаните и грото од македонските граѓани негодуваат на изборот, на начинот на кој дел од градоначалниците кои се ваш избор лошо менаџираат со општините. Мислам дека е јасно дека доколку утре или во брзо време има предвремени парламентарни избори, ВМРО ДПМН ќе однесе убедлива победа и најдобар доказ за да ова што окажувам е тоа што сега сам упорно бега од предвремени парламентарни избори, затоа што се свесни какво е расположението на народот. И она што е најиндикативно е што огромно мнозинство на народот, зборувам и преку 60%, се незадоволни од тоа во која насока оди Македонија. Која ќе прашате дали Македонија оди во правилна или во погрешна насока, преку 60% мислат дека Македонија оди во погрешна насока, што е точка од која што нема враќање за било која влада и било која власт. И тоа го знаат и во СДСМ, има и таму луѓе кои што се разбираат од односи со јавност и од истражување на јавно мислење и затоа бегаат од избори. Но за мене побитното е не што се бега само од избори, туку што се прави додека се бега од избори. Ние не гледаме во овие месеци полактивно бегање од избори, додека ние правиме активен бојкот во
собранието што ново понуди владата и што ново направи, освен што најавуваат дека буџетскиот дефицит ќе оди на рекордни скоро 6% од бруто домашниот производ и што задолжувањето оваа година, за жал, ќе оди околу 1 милиарда евра, што е историски најголемо задолжување кое што држава го видела, а дополнително тоа задолжување не го гледаме. Не е тоа задолжување за нова железница или нов автопат, туку е за одржување на каков таков социјален мир во рамки на државата. Господин Николовски, во неколкуте изборни циклуси, кога и да победуваше ВМРО-ДПМНЕ, вклучувајќи додека лидер беше Никола Груевски, не успеавте да обезбедите 61 пратеник, иако изборите ги добивавте во ваша полза. Имате коалицијски капацитет, ако за вас не важи веќе правилото, победник со победник. Прво, мислам дека резултатот кој што ќе имаме на следните парламентарни избори ќе е исклучително убедлив. Може би најубедлив досега, како што победата на локалните избори беше најубедлива досега. Но, ние повторно мора размислуваме за коалиционен партнер, пред сека албанците, од причина што во Македонија има механизми кои што според мене се добри и кои што предвидуваат тоа да се испочитувани и представниците на немнозинските зедници во Македонија, пред се тука мислам на албанската како најголема немнозинска зедница во Македонија, но и останатите, турците, ромите, србите, власите, бошњаците. Во такви услови ние имаме и внатрешна коалиција, каде што помалите етнички зедници се представени, но мора размислуваме и за партнер. Наш партнер се Алијансата за албанците и политичката партија БЕСА, со кои што соработувавме на локалните избори и имаме исклучително добра соработка сега во општините каде што тие имаат градоначалници, а ние заедно формираме мнозинство во совет, или ние имаме градоначалници, а тие имаат советници, можам да кажам дека соработката е на исклучително квалитетно ниво и се надевам дека таа соработка ќе се преточи во влада после парламентарните избори. Предолку подпредставот на СДСМ Богоев го прашав дали дилот или коалицијскиот договор со ДУИ се базира на клиентелистички принципи. Вас ви прашувам, имате коалицијски капацитети, ако за вас е завршена приказната за коалиција со ДУИ, имате ли исклучиво принцип да коалицирате со Алијанса на албанците и БЕСА и евентуално алтернатива? Коалицијата ќе зависи пред се од изборниот резултат. Може би се појави некоја нова политичка партија која што ќе ги освои симпатиите кај делот народот. Не можам на предпоставки сега да зборувам, но кога би зборувале во смисла на кои се нашите партнери и што би било, ако сакате, нашата желба, да бидам подиректен, тоаш би било соработка со Алијанса за албанците и со БЕСА. Често ја критикувате владеачката гарнитура дека недоволно или неенергично се справува во битката против корупцијата и криминалот, меѓутоа не ги осудивте на некој начин судските пресуди, високите судски пресуди за одредени ваши високи поранешни функционери партиски кои завршија за дрешетки. Ако мислите на овие случаи кои што беа отворени од специјалното јавно обвинителство, мислам дека многу сме коментирали и предходно, се работи за еден цел процес кој што има изгубено кредибилитет и се работи за процес кој што беше јасно политички диригиран и видовме како заврши всушност и Катица Јанева и што се случуваше. Но тоа не смее да значи дека не смее да има битка со организиран криминал и корупција. Она што загрижува и што не е прв пат, да бидеме искрени, е што многу ретко, да не речем никогаш, не се гонат функционери од актуелната власт. На толку бројни корупцијски скандали, скоро и да нема функционери од актуелната власт кои што одговараат. И тоа не е прв пат, мора да бидеме честни. Така било и во минатото. И една пракса која што Македонија мора да ја надмине доколку сакаме државата да оди напред, без разлика ние преговарале, не преговарале со Европската Унија, биле во прва или во втора лига на Европската Унија, мора ова да го решиме. И за мене уште еден многу значаен дел се основните судови и основните обвинителства. Верувајте, познам многу луѓе кои што ми се обратиле, кои што се заглавени низ таа судско обвинителство лавиринт мрежа, кај што не може да се решат основни проблеми, имотноправни и така натака, заради еден корумпиран систем на здружени адвокати, суди и обвинители,
во кој што, доколку не сте дел од таа шема, не можете да си ја добијате правдата како обичен човек. Тоа не се високо профилирани случаи, тоа не се случаи на висока корупција, но се случаи кои што многу значат во секојдневното живење на луѓето. Господин Николовски, на самиот старт од вториот председателски мандат, Макрон излезе со симптоматична идеја за европска политичка заедница, нешто слично како пред една декада на подоба на стара и нова Европа. Дали овде насетувате на оделечување на Западниот Балкан кон Европската унија и можеби Македонија ќе треба на некој начин да чека подобри времења или подобри денови за старт на дијалогот со ЕУ? Мислам дека претседателот Макрон и претседателот на Европската унија Шарл Мишел само беа искрени во однос на тоа што најмоќните земји членки на Европската унија го мислат по однос и на регионов и на поранишните републики од Советскиот сојуз. А тоа за жал дека не не гледаат во исто друштво. Тоа за Македонија мислам дека е катастрофално. Не сакам да зборувам прво лице нина, но досега сум еден од ретките кои што јасно излезе со став против ова иницијатива и со изјави во јавност, но и со свој авторски текст во неделникот Фокус, во кој што јасно презентирав што е идејата, кои се опасностите за Македонија, но и понудив решенија како Македонија да излезе, условно кажано, од тоа лошо друштво, затоа што не мислам дека е симпатично да сме во друштво на Косово, на Албанија, на Грузија, на Молдавија, на Украина. Не мислам дека тоа е многу симпатично друштво за Македонија. Дополнителен проблем е што ова сојузување кое што го нудат Макрон и Мишел, едно многу лабаво сојузување, кое што нема силна извршна и економска моќ, туку е председно сојузување во кое што би се разменувале мислења за геостратешките односи во Европа. Да поедноставам за гледачите, некоја понапредна форма, например, на Советот на Европа или на ОПСЕ, каде што Македонија е членка, тоа е одлично, но нема некои јасни бенефити од членувањето во тие организации. Например, јас сум доста активен во Советот на Европа, има бројни пресуди за македонското малцинство во Бугарија, точно 14, Бугарија не ги спроведува, на крај за жал не се случува ништо. На Македонија не ја одговара така лабаво сојузување, затоа што е мала, има доста проблеми и треба сојузување во кое што ќе има извршни механизми. И по мене, поголем проблем од поделбата на прва и втора лига е што втората лига во суштина и нема да постои. Туку ќе е на лабава форма на комуникација и дискусија помеѓу овие земји, што ќе ги остави земјите на маргините на собствениот развој. При крајот од разговорот, спикерот на собранието Талат Џафери денове ги затвори вратите во законодавниот дом, не можејќи дел од пратениците да излезат. Негодувате на начинот на кој спикерот на собранието ги води седниците. Ке ја поддржите ли иницијативата за интерпелација на Талат Џафери и постои ли скриен дел меѓу власта и опозицијата за толерирање на ваквиот начин на функционирање на законодавниот дом, а при тоа да се дојде до некакви, можеби, сепак предвремени парламентарни избори? Ние веќе ја поднесовме интерпелацијата за работата на Талат Џафери. Во однос на функционирањето на собранието, за жал, не е добро. Она што е исто така проблем според мене е што власта бегајќи од избори и тежиштето го префрла во собранието, иако на сите ни е јасно дека договорот за предвремени парламентарни избори мора да е помеѓу најголемите политички партии, а не да е во собранието со просто собирање на 61 пратеник. Однесувањето на Талат Џафери е дополнително проблематично. Всушност, начинот на кој што беше избран доволно говори за него. Мислам дека човек со повеќе интегритет немаше да си дозволи да биде избран на начинот на кој што тој беше избран, но тоа е некое минато време и говори за него, а не говори за состојбите општо. За жал, во собранието првиот човек често дава голем белек на работата на собранието и насочувајќи го собранието во една или во друга насока. Во однос на скриен договор, таков нема, затоа што доколку има договор, тој ќе е јавен и ќе објавиме која би оделена предвремени парламентарни избори. Ние најуваме еден голем протестен митинг во Скопје на 18 јуни, на кој што планираме
десети цилјади граѓани од цела држава јасно да искажат дека се за предвремени парламентарни избори. На крајот од разговорот ја поздравивте одлуката на СПЦ за признавање на Македонската православна црква, односно на нејзината автокефалност. Предходно негодувавте околу во однос на договорот со Грција и компромисното решение. Тука правите на некој начин и забелешка дека се распродаваат националните интереси. Сега предпоставката е дека ќе се користи името Охридска архиепископија без Македонска православна црква. Па, тука има два дела. Прво, не можам да се сложам со аналогијата која што дел луѓе, особено околу власта, сакаат да ја направат, дека признавањето на Македонската православна црква е поврзано со Преспанскиот договор. Едноставно не е така. Прво, Македонија е секуларна држава во која што владата и верските заедници не се мешаат. Второ, има свој начин на живење во предсе православната црква кој што не е поврзан со државите, да беше така веројатно многу порано ќе се решеа проблемите, ако сакате, и во време на поранешна Југославија, кога сите бевме во една држава и кога немаше други политички партии освен комунистичката партија. Тоа е најдобар доказ дека црквата има свој начин на функционирање и затоа таа аналогија не ја прифаќам и сметам дека е несоодветна. Во однос на името, Српската православна црква, го слушнавме тоа од патриархот кој што дојде во соборниот храм, јасно кажа Македонска православна црква, Охридска архиепископија, како што е полното име на нашата црква и тоа име секако дека треба да остане. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам, беше задоволство како и секогаш. Почитани гледачи, тоа беше Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН. Аме, пуштај камерата, ајде, затвори ти таму, кјути, затвори та вратата, пи***. Немој човек емисија да држава и све да бам. Почнавме? А, добро, чим почнавме, добро. Добро вечер на сите, ево сме во уште едно нереално со Моджо. Како што може да видите, во државичето тензиите се на високо ниво, а за тоа покажува и нервозата на одредени центри на моќ, да не речам власта, кои веќе втор пат во неколку недели малтретираат новинари. Така една новинарка беше повикана на разговор во МВР од обвинителството за вест која не ја објавила. По таа аналогија може да се заклучи дека следно ќе не викаат за мисли кои не сме ги мислеле, или може да те викнат за што сакаш. Може да ти сакаше да го објавиш ова, ама ние те спречивме предходно. Значи се два чекори пред криминалот, што е одлично за нас. Ова недела имаме една среќна вест, затоа што СПЦ конечно ја крена шизмата над Македонската црква и ќе не признаат како црква, ќе имаме своја црква, честито на сите за многа ја лета. Сепак имаме и радосни вести, поделени по сектори нормално. Судиите и обвинителите ќе добијат повисоки плати, конечно. Тоа беше ред, за да не земаат мито, затоа што тоа не се случило и ние превенираме никој па да не се случи мито, да се платени како што треба, се по закону. Останува јавноста нема на оваа вест, за разлика од покачувањата во образованието, кога беше поделена јавноста дали треба или нема, или не треба, што значи дека судиите ги заслужиле своите плати, со таа 8% доверба од страна на граѓаните, па може и до 10 ќе стигнат, ќе им зголемиме пак, има државичево, никаков проблем не е. Неделава беше и големиот празник 24 мај, празникот на всесловенските просветители Кирил и Методи. Нормално се прославуваше во Рим, се најдоја нашиот премиер Ковачевски и бугарскиот Петков. Нашиот премиер се врати со подарок од Рим, ново вето, спакувано со панделка се во целофан. Ново вето си е ново вето, им благодариме за подарокот. Ни беше веќе остарено старото вето од нова година, вака не под новија. Тие се добрососедски односи. На секој 6 месеци нават нов подарок вето и ние се го прифаќаме, супер ние. Покрај тоа, 24 мај, таков празник, не може да помени без скандали, а за тоа се погрижи и бугарскиот председател Румен Радев. Според него на 24 мај сите сме бугари. Значи, не само бугарите, туку цел свет. 7 милиарди луѓе се на 24 мај бугари. Го знаете, он е познат бугарски бенд Битлси или Ролинг Стоунс и бугарскиот бенд од Варна.
Или бугарската пеачка Бионсе, што е мажена за бугарскиот рапер Джей-Зи, или бугарскиот научник Стивен Хокинг. На 24 мај сите сме бугари, ескими, естонци, филипинци, австралијанци. Всичко е бугарско. Така барем смета со Радев, а доброто во тоа е што 24 мај е само 24 сати, па ево, светот некако преживеа да сме сите 7 милиарди бугари и тераме на таму. Тоа е тоа. До 24 мај нареден се гледаме со македонски државјанства, што не сме. Покрај тоа, дека е лошо во државичето, сите знаеме, а почнато да го учи и флората и фауната во државичево, па така две мечки од зоолошката градина во Скопје решија да се иселат и заминаја во Швајцарија. Со нив имам ексклузивно телефонско интервју, затоа што никој не ќе доди во живо да ги сними, нормално. Па да го слушнеме нивното мислење за состојбата и зашто се иселиле. Како што може да видите, мечките се незадоволни од макроекономската клима и поддршката на малите бизниси и средните бизниси, кои на долг рок не може да очекуваат оправување од ковид-кризата, дополнително тежната од кризата во Украина, војната во Украина и поскапувањето на енергетиците на светскиот пазар. Затоа решија да се селат во Швајцарија, кај што е постабилно, ќе живеат во Берн, па кога ќе се снајдат, нека пуштат по некој франк. Мислам, нема да се лутиме ние. И на крај имаме спортски вести, нешто што немаме многу. Милан го освои Скудетото, Италијанската лига. Сега с некем да речам дека е заради ова дека го освои. Интер беше поен два заднив. Некој им бил Малер, али добро. И второ место е добро како прво, ако имаш мали амбиции. Наредна недела ќе има поскапувања, тоа ќе го видите сами, не морам да ја кажам, а сега завршвај тоа. Ја и гасите камерата, и камера, и телевизија, и опозиција, и власти, и сите. Тоа беше се за ова издание на емисијата Трилинг. Ви благодарам на вниманието и следете на идниот петок во исто време 20 часот и 45 минути. Во меѓувреме читајте не на trilling.mk. Довидување.